Со доделување на флаери за заштита од топлотен бран и пожари и делење шишиња вода на терен делуваат волонтерите на Црвениот крст. Велат дека ваквите акции ги организираат сѐ со цел да им помогнат на граѓаните да се заштитат од топлотен бран, но и од пожарите кои се присутни периодов. Денеска делиме вода и флаери за заштита од топлотен бран и пожари поради високите температури, да ги заштитиме некако граѓаните од опасностите кои што може да се случат со, нели, високите температури, колапс и слично. Нудиме водичка и нудиме флаери на кои што има како да се заштитат од топлотниот бран, да избегнуваат да излегуваат во одредени периоди, повеќе да внесуваат течности и слично, но исто имаме и флаерчиња за заштита од пожарите поради несаканите, нели, пожари кои што се појавија на територијата на Македонија, како да се заштитат од нив. Волонтерите посочија дека на терен делуваат во времиња кога е најтопло и кога температурите се највисоки, а количеството вода зависи според потребите кои ги доделуваат. Па, обично излегуваме во најжешкото, кога температурите се највисоки, затоа што луѓето имаат работа и во тој период и се движат, и највише тогаш сме активни. Веќе откако прогласија вонредна состојба во Македонија, сме повеќе активни, но и пред тоа имавме акција исто ваква за топлотен бран и трошиме во зависност од потребите. Согласни и граѓаните дека ваквите активности на терен се многу од полза и корисни за нив, особено во ваква алармантна состојба кога температурите достигнуваат вредности над 40 степени. Па често, посебно на овие времиња сеа на жешкото, мора да имате такви работи, да читаме, водичка да се напиеме. Сѐ е у ред. Инаку, на територија на нашата држава прогласена е портокалова фаза и екстремно високи температури кои ќе траат уште денес и утре. За викендот ќе преовладува сончево и многу топло со мала до умерена облачност, а во предпладневните и вечерните часови ќе биде нестабилно со пороен дожд и грмежи, податоци според Управата за хидрометеоролошки работи.